На претходните состаноци што ги имавме од почеток на годината до сега, подружници имаше состаноци низ цела Македонија, на Скопје, ние кај што сме овдека сега, повеќето нашава група. Значи, беше кажано најчесто и секогаш, значи, едногласна беше одлуката да сите се разрешат, односно самоиницијативно. Сега правната служба нека си каже тоа како треба да биде. И тука настана проблемот уште на почетокот, значи претседавачот што беше најстариот почна да реагира дека не е возможно, закон немало за разрешување на членовите на собрание и тука настана револт и после тоа се изгласа таа пауза, мислам, се изгласа, се прогласи од негова страна.